Добро дојдовте, народе. Сега денес треба да ви презентираме нешто интересно кое што дефинитивно ќе ви биде потребно, ќе ви се најде и ќе ви служи долги години. Се работи за дувалката на Макита, дувалка на сѐ она што не ви е потребно во вашиот двор. Значи, листови, гранки, мали камчиња, има навистина убава моќност која што нормално дека ќе ви се најде, посебно вие кои што мака мачите со греблото и ги чистите листовите, ако имате многу дрва во дворот и сакате да ви биде беспрекорно тревникот како, да речеме, тепих, нели? Што се однесува до оваа дувалка на Макита, едноставна е за употреба, како усисивач, ако сте усисувале, а ако не, има батерија, она што е специфично, значи за дувалката работи на батерија. Има дугме за приклучување и има дугме за регулација или нонстоп да не го држите дугмето за дување, едноставно стискате еднаш и со регулаторот си правите која јачина ви е потребна да дува и едноставно само дувате и ракувате. Нема потреба што да се каже, односно само да додадам дека под ДУБ 184З ќе ја најдете оваа дувалка, шифрата е таа, на веб страната на Лотос, на Макита, можете многу повеќе детали. Во продолжение ќе видите и спецификации за оваа дувалка, а ќе видите и како работи на дело. Но, како и за короната, така и за дувалката, бидејќи се прави прашина, потребно е маска. Ето така. Почнуваме.